Дарко Каевски треба да одговара и да си даде оставка од функцијата директор на Агенцијата за млади и спорт, поднесувајќи одговорност за скандалот на очиглед на целата македонска јавност. Одговорност мора да има за скандалозните стихотворби кои излегоа во јавност и заобилуваат со шовинизам, говор на омраза, и тоа треба да го направи веднаш. Дарко Каевски, кој самиот се фати во лага, каде што рече дека се објавени 44 творби во збирката и дека претседателот на комисијата за издавање не знаел дека треба да се селектираат творбите, а на поетското читање агенцијата објави дека 48 автори испратиле творби, вчера вели дека не знаел дека е ставен за уредник на збирката. Прашуваме, колку сума на државни пари со објавување на оваа книга се исплатени? Дали Дарко Каевски ќе ги врати парите кои се исплатени за книгата, а се на штета на граѓаните на Република Македонија? За да биде скандалот уште поголем, сите се оградија од Агенцијата за млади и спорт, па дури и авторот, кој е потпишан, вели дека е злоупотребено неговото име. Има ли пилот во авионот наречен Агенција за млади и спорт? За само 10 месеци, Дарко Каевски од Агенцијата за млади и спорт, од најдобра институција, успеа да направи трагикомична институција која шири шовинизам и говор на омраза. Срамно. Одговорност за ова мора да има, Дарко Каевски веднаш да си даде оставка и да биде пример за сите други функционери од оваа власт. Оставка веднаш. Едно прашање само. Имаше енциклопедија исто објавена од Ману, каде што исто така имаше, да не кажам, крајно навредливи зборови за албанците во време кога ВМРО беше на власт. Што тогаш се случи, зошто сега се бара оставка од директорот на Агенцијата за млади и спорт, а тогаш немаше никаква реакција? Не можам да коментирам за содржина на материјали, енциклопедија или како ја нарекувате, кои што не сум ги прочитал. Да сум ги прочитал, ќе можам да скоментирам. Збирката ја прочитавте ли? Да, збирката. Како ви се допадна останатите песни? Просечен квалитет. Просечен квалитет. Страшни се овие две кои што шират говор на омраза, шовинизам, албанофобија, кои што ги поделуваат граѓаните на вакви и онакви, а останатите има и квалитетни, има и помалку квалитетни во некој просек. Исто така имавме и книги кои беа преведени од албански на македонски јазик, исто таму имаше многу грешки, ако се сеќавам. Не сум ги прочитал. Извинете, не можам да коментирам.